ήταν να πράγμα ένα δράμα. Και άντι νοκάω τότμα, βι γαραντία. Και μαμά να μπάκα! Και με την πούπρα μου και το κροκοντίο. Pozdrav familijo, ja sam Nikix, dobro ovdje u novom video. Danas ljudje pravim jedno vlogče so mnogo youtuberči nazad kamerata. E, stavre, tako da, ljudje, sveke se vidime so mnogo youtuberi, a nije podošljene po nataka. Samo za pregled. Au! Pederastik! Sorry, mi je. Što ga kupari čistiš? Za 300 će. I karta plus? I za Sony Vegas, a? Плајкам, плајкам, пуките ги плајкам. Така да. Кој пуке поре? Пуке. Му чекаме Кристијан, едно друго, и се гледаме после. Се моите фанови, така ритко и овој заминаја. Еве фанот мој се зајбава, мој брат мој. Така да, ај по понека да видиме на кај ритко и ставре, да видиме шо ке праед некој тренинг би требало да напред. Сите са све брзо до 1000-арка, уже 8, ако не ги имам веќе земено, ако ги имам земено, брзо газиме до 2000-арка овде, значи... Бегајте се брзо! Бегајте! Најаке, ритко брат мој, малце драма сам да обоцна, малце на пицна ми, то би било то. Не успеј да ме пицни, го манав со трофа за струк. Ај, тој шо ќе помини клетва. Ритко уба е плажата. Ритко апсен ке си брат. Нема да апсен дуре со мене. Да, луѓе, ве сме со брата Ритко, со Батево и со Марче. Ова е фанот. Така да видите дека сум на се разгубен. Така да седнавме после половина сат снимање пренко едно друго за ебанци, да одмориме и ќе се јавам после. Чекајте лаптопо да му се. Ај лаптоп. Не, ќе се лаптопа. Еј мајко, еве Окрит сум со друга ми во Окрит, кит сме со пренкоите, ајде чао мајко. Така да, ќе видите некој дел од пренкот од кај Ставрески. Мајко и Марче со косата од четка. Сони Вегас од кај е? Ене о Кикстер фемили. Кај е? Ене о Кикстер фемили. Да, ке најаму. Уа, Кикстер, педер! Кога се имам ти сварвана, не, шална страна, доваре. Така да се јавам после со митапон, може би, или кога ќе пиеме едно каве. Едно каве? Ајде. Да, луѓе, са пред малце ке не избрка, јас за малце. Ене го ритко, она му. Шо значи да ке не избрка, ја еве екипата моја. Најаке од влог мислам дека ке е ова, зато шо ке ми пракаја од онде. Ке видите едно мало делче, ке ми опратиме на Ставре делов, така да, ајде ке се видиме после. Та луѓе, еве сме во нашиот дом. Ова, еве Ритко братот, Кристијан, Марче, Ставре, јас, Батео. Та ке посиме овде, па може да ке појме негде шо за мен да седниме на кафе или појма, не? Битно е да се седни негде. Изи, ке се јавам можда попосле и... Ко неки блок, не? Легенда. Ала шечера, сам знаеш Сајли. И Сајла. Ано Ритко правите некој на машини. Докрадим тек слико. Дали да го испрозивам сега и да направим една драма, а? Ќе јади нокаут одма, ви гарантирам. Како ќе јадеш, Ставре? Ќе го манам бака, ќе ми ги пукнам луките од крокодил. Не, ке се. Така да видовте еден мал таймлемс, например, со овие акумулатори, ке шо прајаја и тие. Учупе во шида, че отрчане. Манијак. Учупе то! Мал манијак, не го фаќа закон манијач. Марчо со мен седи, разочарен од животот. Опа! Охо, нинджа! Така да, сега овде малце ќе се поглупираме на друго на точкове, на акумулаториве овде, на педаливе, педалија, нишо. Така да, тука сме со браќата мој и то би било то, мита под почвит за сад прилика, снимај го, кешо вртиш, кешо. Нема гушка? Нема гушка? Имам мита. Ооо! Пари.
sigurno za mene dojde. Sigurno za mene dojde. Sigurno za mene dojde. Tako, hajte malce, malce šala. Love, love. Mentare. Nech jíš do toho, nech nevím, jak by to bylo. Nech nevím, jak by to bylo. Se dáme posle. Tako je, počíná vrnit, što znači teka, može da ne dojde nikoj, a može ti da, znači, sigurno propadja spored mene Mitapov, tije 20 šoke dojde, može ti da ne dojde, so brat od Stavre, ne se javi nič vo vlovak, tako da, Subscribe, Bucko maka da. Da, znači ti toj ke gazi sad do Iljadarka, fala vi mnogo, gazi me ponataka, nema, znači, zapiranje, tako da, da vidime sad natamo je Mitapov, što znači deka ke bi lunica, ritko nešto, ritko priskok mi nešto. Ja bi se imamo vam posle. Ajde, ne! Ajde! Otkupo vam se! Sebni! Sebni! Daj malo se GoPro. Daj malo se GoPro. Ej, daj malo. Garažite, garažite! Ajde! A ovo kako zapalje! Skubi du vidu! Where are you? Viktor! Viktor, da mi ja pušti snimkata! Drugi otpad! Ja spavam, bročat! O, še ima te izjavi ti! Bratovan, treba biti benzin da ti plati me! Ne, ne, brat! Kickster, še ima te izjavi? Jam da izjavam, brat, da ga Mitapov veše lut! Ti mrče? Nu, jako veše, sve na kraju, a mene najako veše! Da, ljudje, evo sme sega na sportski. Така да, тука сме со Викрот, ново човече ни дојде, што значи дека ќе биде малце полудо. Се возвреме со комбетот, видовте некој делче. Ено го наму, ено комбет. Така да, можете да ги поддржите сите овие канали. Во дискрипција. Да, сите во дискрипција, ке се. Така да, лайкните уште нашка и се гледаме после. Си бегаме од Долхвит, си бегам во Бучин, во селото, кај мојата крава Милка. Ми не достигаме незиното млеко да го испицам од и се гледаме во некој наредно видео. Не е нормален. А сега ќе ме вози овој графри со брадата, големиот човек. Еми, го запали тоа бето. Не, ке бегаме сега. Ај се гледам. Се гледаме, чао. Чао да ви гледам дигите на сите. Чарико! Чао! Чарико! Така, луѓе, дојди крајот, заборав да најавам, но, луѓе, фала ви тие што дојдовте, фала ви што ме поддржувате преку видеоклипови, фала на екипава што беше во овој влог, можете да ги посетите долу во дескрипција се сите канали, што значи дека можете да ги поддржите во типот на subscribe, да им пупните некој лайк, фала ви уште еднашка на 4.5. 2019-та заокруживме нешто што не се гледат нон-стоп, туку се гледат еднашка и фала ви многу, не сте нормални, наскоро видео за то, за тие 1000 сабскрайбери, за Никек с фамилијата, за хейтери, фанови, така да, фала ви многу, буквално за се, не сте нормални, колку ме направивте среќен во тој момент кога ги видов тие 1000 сабскрайбери. Не гледав 999, туку гледав едноставно на 1000. Фала на Енди каналот што ме сподели да ги стигнам тие, што правеше лайв, да ги стигнам тие 1000 сабскрайбери. Фала на Стојка, фала на сите што ме шарнавте. Едноставно не сте факинг нормални. Та луѓе, наскоро идет уште појаки видеа. Ова е, вервете ми, само почеток што моите Никекс фамилијата да го направите. Јас едноставно се надевам дека ќе стигнеме до многу поголеми бројки, дека тоа ќе се шири Никек с фамили како група, значи не група само во Охрид и во некој град чем помало, туку ќе се шири низ цела Македонија. Така да, фала уште нашка, тоа би било тоа и рапапа па и рапапа.